Дневно на само три банки во државата, граѓаните им даваат 400.000 евра. Дневно 400.000. О, 400.000 евра, па не е малце, бога ми, не е малце. Али имат профит сите банки, и тој колку банки има и па профитират. Кад криза имаме, а имат профит, значи не е добро. Не е добро, да ти викам. По мое, мислам, мислење. Тоа е голема сума, многу. Тоа народот плаќа. Многу големи камати. Ако земеш малку кредит, е, тогај, мислам, е убаво. Али што да прави народот? Мора да зима кредит, па нешто да купи или да направи нешто. Е, па, он за што ќе работи? Мора да заработи. Треба да работи. И банките за народот, кој какво се снајде. За само половина година, трите најголеми банки, Стопанска, Комерцијална и Нова Љублјанска банка, оствариле вкупно профит од 71,3 милиони евра. Во споредба со ланската година, трите банки бележат зголемување на профитите, а особено тоа е изразено кај Комерцијална банка. Најголема добивка за 6 месеци има Стопанска банка и таа изнесува 31 милион евра, и тоа е рекордно највисока добивка за половина година. На второто место е Комерцијална, чија добивка е 21,3 милиони евра. НЛБ има добивка од 19 милиони евра за 6 месеци. Најголемо кредитно портфолио има Стопанска банка и тоа на крај на јуни изнесува речиси 1 милијарда евра. НЛБ има кредитни пласмани од 797 милиони евра, а Комерцијална банка има 718,7 милиони евра.